СДСМ има кадри кои државата ја водат на прав пат, додека политичките противници не ги признаваат успесите и носат обнова на режимот, подлече во своето излагање во рамки на кампањата за парламентарните избори кандидатот за пратеник од редовите на СДСМ од Гостивар Драгољуб Филипоски. Граѓаните прават јасна разлика меѓу одговорното државничко однесување на СДСМ и незрелото деструктивно антинародно дејствување на ВМРО-ДПМНЕ. Со СДСМ иднината е сигурна. Тоа е иднина во ЕУ и НАТО, иднина со повисоки плати, со стабилна економија, иднина со осигурано здравје на граѓаните. Понудата на СДСМ на овие избори е понуда која носи план за успешно справување со последиците на корона кризата. Уште посилен економски раст, уште поодговорни институции, уште понагласен напредок. Подготвивме мерки кои обезбедуваат ред, правда и дисциплина. Филипоски го нарече однесувањето на ВМРО-ДПМНЕ и претседателот на партијата Мицкоски неодговорно, незрело и опасно. Додека СДСМ носи одлуки и решенија за проблемите на граѓаните, од другата страна е понудата на ВМРО-ДПМНЕ која нуди само обнова на режимот. Граѓаните го гледаат незрелото и опасно однесување на Мицкоски и ВМРО-ДПМНЕ и затоа ќе го казнат на 15 јули. Граѓаните гледаат и знаат кој застана исправено и одговорно против коронавирусот, а кој лажеше, креваше паники и кршеше здравствени мерки. Гледаат и знаат кој во време на забрани шеташе по теретани и кафеани, додека здравствените работници неуморно се борат со коронавирусот. Граѓаните знаат кој носеше одлуки на отворена сцена пред нив и со нив, а кој нема став, кој се крие, кој бега од одговорност. Кој не собра храброст ни да аплаудира во Македонското собрание кога го ратификувавме нашето членство во НАТО. Во обраќањето, кандидатот за пратеник од СДСМ од Гостивар рече дека членството во НАТО е влезна карта за Европската Унија, од кои фондови за земјата биле обезбедени 2,5 милијарди евра.